Под оправдување дека жителите на Карпош мака мачат со паркингот кој секојдневно е окупиран од други жители, градоначалникот Стефан Богоев размислува за воведување на зонско паркирање во оваа скопска населба. Но прво, вели, ќе ги праша жителите на Карпош 1 и Карпош 2 дали сакаат зонско паркирање, односно дали сакаат за нив да биде бесплатен, а за останатите да се наплаќа. Граѓаните да се изјаснат дали се за регулиран паркинг, тоа е зона Д на градски паркинг, зоната Д која што подразбира 0 денари за возилата на граѓаните кои што се регистрирани, односно имаат живеалиште на територија на Карпош 1 и Карпош 2, додека за другите ќе се наплаќа. Доколку тоа мислам дека сериозно би можело да го ублажи ударот кој што граѓаните на Карпош 1 и 2 го доживуваат од паркирање на граѓани кои што имаат работа или живеат во општина Центар. Во јавноста пак се појави информација дека ќе бидат укинати бесплатните карти за инвалидизираните лица во Центар. Информацијата од социјалните мрежи е избришана, а од паркинзи на општина Центар демантираа. Со последното поскапување на паркинг местата во Центар следеа низа протести на пазарџиите кои се жалат дека поради тоа им се намалил прометот. Ќе добие ли Богоев поддршка или и тој ќе разлути некој? Анкетирањето на Карпошани стартува следната недела.